Сосениците на посебни делови можат во секое време да го раскинат договорот за вршење на управувачки услуги. На раскинување на договорот за вршење на управувачки услуги, сосениците донесуваат одлука за која гласале повеќе од половина од сосениците. На собирање на сосениците или со подпишување на изјава на која е запишан предлог на одлука. Одлуката се објавува на огласна табла на видено место во стамбената зграда на денот на незиното донесување. Примерок од одлуката се донесува до управителот и до регулаторната комисија за домување. Рокот на раскинување на договорот за вршење на управувачки услуги не може да биде подолго од 2 месеца, а започнува да тече по истекот на 8 дена од денот на објавување на одлуката на огласната табла. Во овој рок сопствениците се обврзани да изберат друг управител или да формират заедницата на сопствениците.